се роди поетот Кочо Рацин. Во неа за прв пат прозвучија стиховите на белите мугри. Како што и порача на мајка си во едно од своите песни, Рацин не направи куќа со високи шимшир порти. Не се врати веќе ни во родната куќа, а загина во борбата за која пееше. Сега оваа куќа го чува само споменот на него, на неговата поезија. Срцето што се отвора и шири, ширно широко, целиот свет да загрне. Рацин загина, но остана неговата поезија да живее и да раскажува една тешка историја. И пред него се пееше за Македонија, но како за екзотична земја на природни убавини, на плодородие и на ориенталска романтика. А народот неизин пееше други песни, тажни елегии за своите страдања и борби, за робското минато и за страстната желба кон слобода. Рацин, како никој пред него, се заслуша во елегичните звуци на народната песна, и тие станаа звуци и на неговите стихови. Како на врат од гердани, ниски камења студени, така на плешки денови легнале, да натежале. Денови ли се денови, аргатски маки големи, стани си утре порано, дојди си вечер подоцна, наутро радост понеси, навечер тага донеси. Ај, пуст да би останал живот кучешки. Роди се човек, роб биди, роди се човек, скот умри, скотски цел живот работи, за други туги имоти, за туги бели дворови копај си црни гробови, за себе само аргај си, за себе маки тргај си, нижи си гердан денови, нижи си алки ковани, нижи си синџир железен околу вратот навезен. Вода извираше, плодно поле наливаше, плодно поле род народи. Но ке чума ли одеше, плодот поле ли береше, амбар селски пуст остана. Кој ја сипе, кој ја роси таа слана што покоси по нивјето пшениците, по лозјето гроздовите, та се житце не зелени, та се грозје не румени, та од пуста селска мака, аир нема дур од века. Така пееше Рацин за селската мака, за плодните полиња заграбени од туѓинци и домашни господари. А горе, на другиот крај, во планините, го немаше ни тоа. Само камења. Камења и сиромаштија. Земјата не можеше да ги рани луѓето. И затоа тие ги напуштаа родните огништа и заминуваа во туѓи земји, далеку, преку планини и мориња, на печалба.
Nema потажна страница во животот на македонскиот човек од она на која е испишана историјата на печалбарството, на она макотрбно одречување на луѓето од сите радости во животот, само да се донесе леп, горчлив печалбарски леп. Рацин ја види и таа трагедија на нашите луѓе и во една прекрасна песна ја изрази тагата нивна по животот што не е живеан. Еве, луѓево се пак збрани за разделба. Колку многу има да се каже еден на друг во овој час, а така малку се кажува. И многу нешто останува недоречено, загатнато само во тажниот блесок на очите. Во такви часови човек сака да се пренесе на нешто друго, да заборави на себе и на својата тага. Но дали и ова оро не ја собрало во себе си сета таа тага, сета болка на луѓето, кои во животот имале повеќе разделби отколку среќавања? Затоа тешко звучат и Рациновите стихови на разделбата. И дома не ќе се вратам, не ќе ги пијам очите твои, не ќе јагалам снагата твоја. Далеку негде сувата рака под тебе вело, пустата мака, пуста ќе остане. Во оваа земја имаше и работа и леп за незините луѓе. Но како се печалеше тој леп, ни раскажа Рацин во своите песни за тутуноберачите. Живееше меѓу нив една млада девојка Ленка. Се радуваше на животот и сонуваше за идната среќа. Ленка ткаела ленено платно, даровно платно, со кое ќе ги дариваше сватовите кога ќе дојдаа да ја поведат кај саканиот човек.
како и сите нејзини другарки, браќа и сестри, и Ленко одеше секоја утрина на нива да бере тутун и да исчекува подобар живот. Utrini rosni, pomугрите пресни, наведени ничком по полињата родни, зачмаени ние го береме. Лист по лист кини, лист по лист нижи. Лист по лист превртуј, притискај, лист по лист милно таговно реди, и надол га низа од капки пот, и надеж со клетва и зелена јад, со корав поглед на очите матни, по кревките лисја жолтозлатни, приказка горка за живот клет, нанижи безгласна, а така јасна. A ovde, во овие ниски дуќанчиња, живее споменот на едно златно време. Но зошто е стариот мајстор така тажно замислен? Во невратот идоа деновите на златниот занет. Изгори мерак, изгори, изгори пепел се стори, сал не скорева јадови на стари, добри мајстори. Времиња тешки дојдо, уште потешки прокуди, од ден на ден се умира и душа бере со години. Чаршиите изумре, дуќаните запустеа, пропадна сичко, прокопса, занает златен, рѓоса.
и се чини дека еве овде ке запре животот, ке згасне заедно со очите на стариот мајстор, што веќе ништо не очекува од животот. Но не, Рацин виде дека сепак има нешто што и во темнината свети. Ја виде борбата на копачите, овие луѓе на црниот труд, што во силно светнатиот ден тргна кон слободата. Сека ти ноќта црна, се рути карпа мрак, и петли се лопеат, и зората се зори. Над карпав крв се мие и темнината пие силно светнал ден. Да биде чести денот и првата ни стапка во првиот ни век. Ке мине силене, ке босне сонце златно, посекаде на светот ке згине срамно гнето, ке осне живот нов.